Добро вечер, почитувани гледачи. Ги гледате кратките вирусни вести. Поради околностите, следи онлайн разговор со неколку граѓани кои ќе ни пренесат нивни сведоштва како се снаоѓаат со коронавирусот, дали навистина постои вирусот, како го поминуваат времето, што мислат за вакцините и така натаму. Следува разговор со пензионерка, ученичка и актерка. Здраво, јас сум Гоца Гогоска, тазе пензионерка. Дали верувам дека постои вирусот? Нормално дека верувам и ми е многу страв. Како што гледате, и дома носам заштитна маска, и преку устата, и преку носот. Значи, и преку носот, а не како што некои само ја обесиле маската на ушите и им виси. Не, не, ако треба да се носи маска, треба чесно, според законите да си се носи. Јас си носам по цел ден, и дома и надвор. Мора да се грижам за своето здравје. Дури и поретко јадам, па сум ослабена пола кило. Па и џебот ми е полн, не плаќам казни за носење маска. Да ви кажам искрено, и времето ми е пополнето откако дојде вирусов. Особено кога треба да ја подигнам пензијата. И чекам неколку дена пред Охридска банка, па штом ја подигнам, дошла другата пензија. Мора да се биде трпелив и позитивен. Се надевам дека сите луѓе ќе почнат да веруваат во вирусот и дека ќе се вакцинираат. Им посакувам здравје на сите гледачи, а особено ги поздравувам пензионерите, па се гледаме пред Охридска банка. Ако му треба некому ситно, си носам јас, па ќе му раситнам. Поздрав! Здраво, јас сум Ленче, ученичка во осмо оделение. COVID-19, не знам што чудо е тоа. Прв пат слушам. А да ви кажам искрено, не ме ни интересира. Како ми е погодено, не сте свесни. Сабајле ќе ме вклучи сестра ми на Teams, а јас си спијам. Па нека си предаваат наставниците. Важно, јас сум си вклучена, така? Кога сме попладне, ќе си ливнам, па ќе кажам дека ми паднал интернетот. Кога сум вклучена, знам и да мјутнам некого, да не ми е здодевно. Некоја од другарките ќе ме инвајтне, ама не се замарам. Си уживкам на Инстаграм и Тикток. Важно, си ги наредив сите петки по сите предмети. Препишав се. Онлайн наставата е совршена. Дај Боже да има онлайн настава и во средно, жими се. Моиве се презадоволни од петките. Па, гледам дека луѓево се затварале дома. Какво затворање? Секоја вечер сум излезена со другарките. А за вакцините, ако се вакцинираат другарките, и јас ќе се вакцинирам. Па што, голема работа. Добро вечер. Јас сум Нада Најдеска, дипломирана актерка. Дали верувам во коронавирус? Каков вирус, какви глупости? Нема вирус. Ова е светски заговор. Ова е масло на Бил Гейтс. Преку вакцините ќе ни стави чипови, па ќе не контролира. Зошто изгуби Трамп? Па, Трамп беше против вакцините. Не верувам во овие глупости. Не миевме раце пред вирусот, сега ќе ни кажуваат да сме миеле раце и да сме држале дистанца. Не бре, луѓе, умреле 2 милиони луѓе од коронавирус. Како да не? Нема други болести, кај е сезонскиот грип? Го изедоа лилаците? Ова е заговор да се намали светската популација, да се олеснат пензиските фондови. Вакцини? Не, благодарам. Не се вакцинирам и не ми треба ковид пасош за да одам на одмор во Хелада. Ќе си одам во Брајчино. Па и вагата почна да ме лаже. Понеточна вага не сум видела. Поправена 20 кила, како да не? Почитувани гледачи, тоа беше се за денес. Како што видовте, секој си има свои гледишта. Сепак, чувајте се, да се надеваме дека што поскоро ќе помине ова зло. Се гледаме наредната недела. Дај Боже со помалку вирусни вести.